Почитувани сограѓани, приоритет на владата на ВМРО-ДПМНЕ е грижа за пензионерите, што се реализира преку јакнењето на стандардот, достоинствено поминување на зрелите години од животот и обезбедување мир и спокој во пензионерското секојдневие. Токму затоа ќе продолжи реализацијата на проектот Бањско-климатска рекреација на корисници на пензија. Услугата бањско-климатска рекреација ќе може да се користи еднаш во период од втората половина на март до ноември во траење од 7 дена. Проектот ќе продолжи да се реализира и во следните 4 години, при што ќе бидат опфатени 22.000 пензионери. Со цел да се обезбеди квалитетен живот, социјална заштита и сигурност на старите лица, од 2015 година ќе започне со реализација на проектот Бесплатен туристички викенд за пензионери. Бесплатниот викенд ќе може да се искористи во одморалиштата и хотелските комплекси кои се наоѓаат на планините и крајбрежјето на езерата во Македонија, како на пример во Охрид, Дојран, Струга, Преспа, Берово и Крушево. Во овој проект влегува платен превоз, ноќевање и два полни пансиона. Оваа услуга ќе може да ја користат лица корисници на старосна, инвалидска и семејна пензија, предност ќе имаат корисниците на пониска пензија. Секоја година оваа услуга ќе може да ја користат до 3000 корисници на пензија во пролетниот и есенскиот период, односно 12.000 пензионери за период од 4 години. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ќе воведе бесплатен викенд петок, сабота и недела, еднаш во месецот за превоз на старите лица во железничкиот сообраќај во нашата држава. Сите стари лица, мажи над 64 и жени над 62 години, ќе имаат право на бесплатен превоз во повратен правец во определен викенд во месецот. Очигледни се, меѓу другото, и овие новини со кои сакаме во следниот четиригодишен период да влијаеме на подигање на стандардот на пензионерите, затоа што тие го заслужуваат тоа. ВМРО-ДПМНЕ е партија која се докажува со дела. Вие тоа го гледате, има разлика.